Internacional и те студенти на Институтот за филм, Филмска академија Охрид ќе покренат правна постапка против Република Македонија бидејќи од факултетот не им издава документ дека се редовни студенти во академската 2018-2019 година. Тие не може да го регулираат својот престој во Македонија и веќе голем дел од нив илегално престојуваат во земјава. Странските студенти се во контакт со своите матични амбасади и размислуваат да покренат правна процедура. За да ги остварат своите права, сите студенти кои имаат важечки договори, подготвени се да покренат и тужби против Министерството за образование и Институтот за филм. We are planning like if this does not work out because we all have contracts with the ministry, with the school. Ние планираме да покренеме тужби против сите надлежни институции, бидејќи сите имаме договори. Ова е голем проблем. Неизвестноста не убива. Ние веќе стапивме во контакт со адвокати да не упатат како законски да се извлечеме од овој образовен безизлез. Мојата виза истече на 31 октомври. Полицијата ни излезе во пресред дозволувајќи ни да го продолжиме престојот за уште 30 дена. Но ние немаме документ од факултетот со кој потврдуваме дека го продолжуваме студирањето овде. Сите студенти кои требаше да ја започнат новата академска година повеќе од еден месец се во Охрид, но настава нема. Она што фрустрира е дека и покрај неколку месечните писмени преписки со Министерството и средби со представници и советници од Министерството, сепак немаме никакво поместување, вели младиот студент од Индија. Нити дека ќе се продолжи со нормална настава, нити пак дека академската година се одложува или во најлош случај дека академијата ќе престане да работи. Најзасегнати се додава тој студентите од првата генерација кои не може да се стекнат со своите дипломи, а веќе ги одбранија своите магистерски тези. We are basically frustrated right now. Ние буквално сме фрустрирани. Јас сум од Индија. Има студенти од Мексико, од САД и други држави. Нас не ни интересира политичката ситуација овде. Нас единствено не интересира дали факултетот ќе профункционира. Доаѓам секој ден на училиште, го носам лаптопот, камерата, нема професори, тие првично доаѓаат трошејќи ги своите пари бидејќи немаат плата, но помина премногу долг период и сега не доаѓаат. Попусто сите ние потрошивме многу време, пари и енергија, а повторно сме на почеток во неизвестна иднина. Го изгубивме ентузијазмот и надежта, вели нашиот соговорник. Жалосно е да пропадне академијата која нудеше висококвалитетно образование, бидејќи предаваа врвни професори, додава тој.